Големата сала на Центарот за култура Марко Цепенков утре вечер ќе биде домаќин на уште еден богат музички настан. Во рамките на манифестацијата Прилепско културно лето, етногрупата Баклава ќе одржи целовечерен концерт на задоволство на љубителите на новите музички естетски вредности. Групата Баклава е основана во 2005 година како резултат на спој на индивидуалните музички искуства на нејзините членови во различни проекти, при што клучниот предизвик е создавање на авторска музика во жив диалог со естетските дострели на светската музика. Името на групата Баклава не е само како синоним на исклучителниот благ деликатес, туку како синоним на ромб, совршената геометриска форма, но и баклавата како вообичаен символ на македонската изборна традиција. Групата Баклава има три различни изданија од традиционална до светска музика, преработки и авторски песни, мешавина од повеќе јазици и музички стилови. Додека нивниот прв албум Баклава е концертен, Калимар е нивниот прв студиски албум и е создаден од композиции и од самите членови. Третиот албум, Многу ми недостигаш, представува преплетување на мелодијата од различни народи, култури и религии. По многу настапи, албуми, неколку музички спотови, свој документарец, тие имаат неколку песни и во филмот Трето полувреме.